Соработката во економијата, туризмот и трговијата, како и таа која произлегува од интегративниот процес за Европската унија, ги утврдува Македонија и Црна Гора на курсот на традиционално добрите пријателски односи во рамките на кои денешната посета на шефот на македонската дипломатија Османи на официјална Подгорица е реафирмација на тој курс. Се согласивме дека Црна Гора и Македонија имаат одлична соработка која доликува на високиот степен на политичкиот диалог. Нашите две држави и народи ја препознаваат важноста од соработката, имајќи го во предвид историското наследство на Западниот Балкан. Тоа е наш заеднички успех и достигнување кое мораме уште еднаш да го потенцираме. Црна Гора како пријател се осети како држава која ги поддржува сите аспирации на сите земји во регионот и која ги почна најрано преговорите со Европската унија, е подготвена да ја овозможи техничка и секаква друга поддршка на Македонија за остварување на целите од европската агенда. Министерот за надворешни работи Османи од своја страна нагласи дека е секогаш добро да се биде меѓу пријателите од регионот кој се соочува со низа предизвици на батот на европската перспектива. Со нашите сојузници во НАТО ги отвараме темите за нашата соработка и во нашиот идеен заеднички сојуз кај Европската унија. Имаме охрабрувачки пораки за процесот на проширување од страна на високите представници на Португалија, следните за посетот на Словенија во втората половина на годината, тоа што не само што е земја непосредно соседна регион, туку и земја кај гласен поддржувач на процесот на проширување. Покрај билатералните односи на средбата во Подгорица биле отворени и темите за соработка во рамки на НАТО сојузништвото. Посетата на министерот Османи во Подгорица вклучува средби со председателот на државата Ѓукановиќ, со председателот на Црногорскиот парламент Алекса Бечиќ, премиерот Здравко Кривокапиќ и подпредседателот на владата Дритана Базовиќ.